Впечатливо е тоа што претседателот на ИПП, Европската народна партија, Жозеф Дол, во Хелсинки се сретна со делегацијата на исклучените, но не и со актуелното раководство на ВМРО-ДПМНЕ. Јас очекувам лично, а мислам дека тоа е една од пораките на господинот Дол вчера од средбата, да ова раководство веднаш, неодложно, ги врати сите исклучени во партијата. Мислите дека е тоа реално возможно? Па јас мислам дека е возможно. Која е Кейт Барнс, номинацијата на Доналд Трамп за нова амбасадорка на Соединетите Американски Држави во Македонија? Можеби македонската јавност не се сеќава на острите и директни изјави кои што доаѓа од американската мисија во ОПСЕ во клучните 2014, 15, 16 година. Дел од тие изјави се и директно потпишани од самата Барнс. How do you understand and how much attention ex-foreign minister Kodzia's statement raised, saying that the draft amendment to the Article 49 proposed by Zaev government is in violation of Prespa agreement because there is a reference to the Macedonian people in this amendment? There's a question mark whether the stipulation in the agreement refers to citizenship or refers to nationality in the term of identity. These two options are somewhat confused in the Greek language.